Стојан Давчев со својата професионална кариера и долгогодишно работно искуство докажа дека е еден од најголемите стручњаци за телекомуникации, не само во својата земја, туку и пошироко во светот. Роден во 1945 година во Сарчиево, Штип, дипломирал на Електротехничкиот факултет во Белград на одсекот електроника и телекомуникации во 1969 година. Од 1982 година е сопственик и генерален директор на фирмата Дасто, а од 1992 година и на телевизија МТМ. Пред тоа стекнува работно искуство како електроинженер во секторот телекомуникации, а од 1970 до 1981 година раководи со секторот на среднобранови предаватели во Радио-телевизија Скопје. Својата стручност како електроинженер ја доусовршува во повеќе реномирани светски компании за телекомуникации. Стојан Давчев беше истакнат бизнисмен и менаџер, кој повеќе од 30 години успешно опстојуваше на територијата на бивша Југославија, на Балканот, во Европа, Азија, Африка, САД и Канада, со својата визија и мисија за развој на телекомуникациите во регионот и пошироко, создаде компанија која повеќе од три децении е водечки производител на повеќе од 400 различни производи, наменети за професионална телекомуникациска опрема. Развитокот на информациската и комуникациската инфраструктура, развојот на содржините со посредство на мрежи, како и стремежот кон глобална мрежа за брз и квалитетен пренос на податоци, беа главните причини за создавање на Зона, дигиталната мрежа на територијата на Босна и Херцеговина. За својата работа и стручност има добиено многу награди, дипломи, благодарници и највисоки професионални признанија. Повеќе години беше претседател на Надзорниот одбор на Стопанската комора на Македонија, а покрај придонесот за стопанството во земјата, тој беше и голем општественик. Го врати духот и животот во неговото родно Сарчиево со големиот проект обновата на селската црквичка во респектабилен манастирски комплекс со параклисот Света Петка и на истото место два пати го доби светскиот Гинисов рекорд за најголем котел сварен грав, манифестација по која за Сарчиево и Македонија се слушна надалеку во светот. Манастирот Света Петка, чиј ктитор е токму Стојан Давчев, ќе биде неговиот вечен дом. Вработените во Дасто МТМ, Дасто Семтел, Дасто Бетел, Дасто Монтел и Дасто Амтел жалат за големата загуба на својот драг пријател и колега и сочувствуваат со големата болка на неговото семејство. Комеморацијата во негова чест ќе се одржи в сабота на 14 декември 2013 година од 10 до 11 часот на градските гробишта Бутел, а ќе биде погребан во манастирот Света Петка во Сарчиево во 13 часот.